Еден од приведените демонстранти два дена штрајкувал со глад во затворот во Шутка, дознава Телма. Информацијата ја потврдуваат од канцеларијата на Народниот правобранител, од каде велат дека по нивна интервенција штрајкот е прекинат. Најголем проблем е што им беше одреден притвор без никаква причина, велат од Хелсинскиот комитет за човекови права. Според нив, на ден до првото рочиште зачудува тоа што одбраната не ги добила доказите со кои обвинителството ќе ги гони. Ние не ги имаме, ниту нивните адвокати не ги имаат добиено на увид снимките. Не знаеме какви снимки има за секој еден и поради тоа ние и реагиравме, бидејќи во решението беше колективно. Значи, не беше образложено за секој еден зошто се задржува во притвор. Што еден од принципите и е секако пракса на Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Нешто на што укажуваме за целиот овој период кога се вршат апсања. Меѓу притворените има и двајца студенти. Од пленумот во овој потек на судот гледаат начин како да се заплашат студентите. Се чудат како може возач кој ќе сгази и убие човек да не лежи во притвор, а студентите за кои нема јасни докази дека го сториле делото да се задрешат ги. Во текот на овие две недели кои што се во притвор тие, значи, претрпуваат невидан психички стрес. Нивните семејства се навистина и потресени, и исплашени, не знаат што ќе се случи. Ние како студентски пленум контактираме и со семејствата, и со адвокатите. Меѓутоа, не е тоа, ние однадвор го следиме тоа. Може да замислите како им се случува на тие кои што се затворени. И да, само се надеваме дека судскиот систем конечно еднаш ќе види правата страна и ќе донесе правилна одлука, затоа што дефинитивно најлошото нешто што може да се случи да добијат затворска казна, затоа што во тој случај искрено не би можела да кажам сега како би изреагирала, меѓутоа во никој случај не би замолчеле пред тоа. Инаку во петок започнува судењето на осумнина учесници во протестот што се одржа пред владата на 5 мај. Вкупно 17 мина се товарат за кривично дело учество во толпа, што ќе спречи службено лице во вршење на дејство. Полицијата врз база на снимки и фотографии од судирот со полицијата ги заокружи обвинетите, а на најголем дел од нив им е одредени притвор.